Обдукцијата е завршена, но обвинителството не потврдува дали се прибрани наодите од судска медицина за двојното убиство на Вања и Панче. Еден од главните материјални докази, заедно со другите факти кои што ќе произлезат од доказниот материјал, ќе бидат срочени во обвинението. Од Скопското обвинителство велат, под лупа е се што може да ги открие одговорите за монструозниот чин. Се испитуваат нормално материјалните докази и можам само тоа да ви кажам дека материјалните докази зборат со истиот јазик со кој што збореа и осомничените. Толку. Сега на потек се турските власти да одговорат на барањето за екстрадиција на Љупчо Палевски, кого обвинителството го нарече креатор, планер, главен координатор и директен извршител на грозоморните убиства. Председателот Пендаровски во интервју за МРТ кажа дека размислува да испрати порака до турскиот председател Ердоган за екстрадицијата да оди побрзо. Професорката на правен и поранешна министерка за правда Рената Дескоска не очекува никакви проблеми во процесот за испорачување на првоосомничениот во земјава. Јас до сега не сум слушнала да сме имали ние проблем со Турција, но сепак тоа е добро да се провери во Министерството за правда. Мислам дека за вакви тешки кривични дела не би требало да постојат никакви условувања, туку треба да биде предаден. И ние до сега со Турција сме имали секогаш коректни односи во процесот на екстрадиција, не очекувам дека нешто друго би се случило со овој случај. Системот Безбеден град играше улога во расветлувањето на убиствата. Истиот ке се надградува, откри министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски при неговата денешна посета на Штип. Ке бидат вклучени поголемите градови, а камери ке има и на автопатите низ државата. Идејата е да се проширува и треба да се проширува пред се во големите градови, каде што имаме поголема фреквенција на луѓе, Штип е еден од тие градови. Иако мора да кажеме дека истокот подрачјето на Штип и така натаму е прилично мирно, стабилно, меѓутоа секаде каде што имаме видеонадзор, доаѓа до уште подобрување на безбедносната состојба, меѓутоа и многу помага во откривачката дејност на јавната безбедност. Така да овој проект ќе се проширува и понатаму, се со цел да се постигне едно повисоко ниво на безбедност. Барањето за екстрадиција на Палевски е срочено во документ. Истиот испратен по брза пошта до Министерството за правда на Турција и во сканирана верзија до Интерпол, откако експресно биле преведени сите документи на турски јазик.